Спортскиот билјард клуб Круг од Битола организираа турнир во дисциплината десетка. Се случува Open Битола 2013 година како загревање за државното првенство. Имаме гости од Србија, Косово и цела Македонија, околу 44 играчи, да ги одмериме силите денес утре. Па ни следува втор дел од државно првенство. Како дадовте на идеја за организирање на ова интересен настан? Многу случајно, пред да почне првенството, излезе цела работа од Facebook. Значи, веќе организиравме еден турнир тука и се покажавме како добри домакини, па еве ни гости од секаде. Сите сакат да присуствуваат во Битола на еден мак настан. Колку битолчани се заинтересирани за и за оваа игра општо? Вака во овие две години искуство можам да кажам дека заинтересираноста е се поголема и поголема. Во последно време се организираме со клуб, еве го регистриравме клубот, па ни следи нешто поќе време за организирање на во цела Македонија. И се надевам дека ќе има все повеќе и повеќе членови во клубот. Помеѓу бројните пријавени учесници и играчи од Битола, веќе наградувани во овој спорт. Па има нека 26-27 години кој ше играе билјард. Ама порано се играе други игри. Сега во овој момент се играе Америчкиот пул билјард. Овој турнир е во десетка. Значи за три игри што се поактуелни во светот што се играат, тоа се сумка 9-ка и 10-ка. Ова игра што играме сегашниот турнир е игра каде што факторот среќа е сведен на минимум, што значи дека тој што ќе победи ќе биде најарнен сигурно, не дека ќе биде најсреќен. Да. Освен од Македонија и гости од другите држави. Из Лесковца и Србија, овој по позив организатора турнира сум дошол тука. Доаѓам од Лесковац, Србија. Дојдов на покана на организаторот. Воодушевен сум од градот, турнирот и клубот кој организира. Ова е традиционален турнир кој ќе го посетувам секоја година. Кој ќе посетувати наравно со своји пријатели из Србија сваки година. Најуспешните во турнирот ќе учествуваат на државното првенство на Македонија. Овие турнири се еден од првите чекори на организаторите за популаризирање на овој интересен спорт кај нас.